Το σύσου δω με ονέλα τόλκου να δαλέκου. Στο σύσου δω με ονέλα τόλκου να δαλέκου. Да, често пати македонската музика е со тажна тематика и оваа баш песна е тажна за луѓето кои живеат во странство, кои морале да заминат во странство заради сиромаштијата во Македонија. Јас сум Махајана Деви, родена и порасната во Охрид, Македонија. Во една скромна фамилија, со татко музичар и композитор. И околу 5 години сум веќе во Швајцарија. Музиката ми е страст. Обожавам музика. Талентот го носам од татко ми да создавам уште музика. Не сум музички образована, но како дете пеев многу често. Кога дојдов во Швајцарија, тоа што мене многу ме допре, беше моментот дека луѓето многу малку пеат. Во Македонија, луѓето наши, македонците, пеат и за добро, и за арно, и за лошо, викаат кај нас. А тука тука нема пеење. Тоа не ме разочара, ама но и ме тажно, ме растажи. И тоа ми беше како еден поттик. Сега морам нешто да сторам. Тука сум, живеам овдека во Швајцарија, во Германија, јас морам нешто добро да направам. И мојата одлука беше, значи, да направам групни пеења каде што луѓето ќе можат сами да се изразат и сами да се почувствуваат и да ја почувствуваат љубовта и светлината за која често пати зборувам во моите песни.